Проектот на владата на Република Македонија за чистење и уредување на коритата на поголем број реки кои течат низ државата продолжува и понатаму да се реализира. Овој проект без проблеми продолжува и во општина Штип во однос на чистење на коритото на река Брегалница. Досегашната неуреденост на одредени локации за време на неколкуте порони дождови допринесе до поплави при кои се нанесени огромни штети, пред се за жителите кои живеат долж коритото на реката. Откако беше исчистено дел од коритото на Брегалница во близина на градскиот стадион и ки познатиот извор Лъджи, денеска започна активности за уредување на делот кај бања Кижовица. Тоа е место викано под бањата, значи овде имавме големи проблеми за време на поплавите во пролет. Беа поплавени земјоделските површини и викенд куќи. И е лоцирана како една од критичните точки на река Брегалница, но овој потек не беше до сега вршено чистење, затоа се создадоа големи средорети со обилна вегетација. Како и предходно, и за продолжувањето на овој проект се е обезбедено од владата преку надлежните министерства, а изведувач на работите е Штипска компанија. Изведувач на работите е Колетранс Инженеринг, согласно јавната набавка, а нафтените деривати во количина од 24.000 литри се обезбедени од владата на Република Македонија преку Министерство за животна средина и Министерство за транспорт и врски. Согласно акциониот план на општина Штип, откако ќе се уреди овој дел на Брегалница, активностите ќе продолжат на останати критични точки, и тоа во Ново село од потегот кај ректоратот до Бања Кежовица, на 5-6 премини на река Лакавица во должина од 100 метри и на потегот на Судичка река во близина на мостот кај село Врсаково.